Radiovizija bi go predstavila Noken Express na kanal 77. Tom ki se spomenu obložuvalnica, веднаш поврзува со местењето, резултатите. Колку што се бори УЕФА и ФИФА против местењето, се борат и обложувалниците против местењето. Не дека не се местат на превари против кладониците. Да некој некаде да пати пари. Кој би бил коефициентот, например, кога Македонија ќе влезе во Европска Унија? Ена со законот за игри на среќа строго забрането да се организира обложување на било каков тип на политички избори. Значи, многу голем би бил коефициентот кога Македонија ќе влезе во Европска Унија? Па, да се погоди, 2025-та? Тоа би било коефициент кој што го викаат она во нашата терминологија value bet, значи сигурно би бил преку 200-300 коефициенти и може би вреди да се стави 1 евро па да се чека некогаш да се добие 200-300 евра. Ако биде никогаш, тогаш коефициентот не важи. Ако биде никогаш, тогаш обузувалницата ги карила тоа 1 евро. Noken Express на канал 77.